За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите телешко во бел сос и кромитчиња. Месото го сечкаме на коцки. Главицата кромит ситно ја сечкаме. Морковите ги сечкаме на полукругови. Перцата од млад кромит ситно ги сечкаме. Потоа лимонот го цедиме во цеделка. Во тенџере со завриена вода ги ставаме парчињата месо да се варат. Во друго тенџере со завриена вода ги ставаме коцките да се свари супа. Јајцата ги кршиме. Ги делиме белките од жолчките. Во тава за пржење на оган со загреано масло го пржиме исечканиот кромит. Откако кромитот ќе омекне, во тавата го додаваме грашокот. Во тенџерето со месото ги додаваме ловаровите листови и парчињата моркови. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Додаваме мешан зачин. Го додаваме исечканиот млад кромит. И содржината во тавата ја посолуваме. Ја наросуваме со мелен црн пипер. Додаваме мешан зачин. Во тенџерето го налеваме белото вино. Потоа ја додаваме супата од коцка. Две црпалки од супата додаваме во тавата за пржење. Откако грашокот ќе се свари, ја тргаме тавата од оган. Во друго тенџере на оган ја ставаме киселата павлака. Додаваме околу 100 милилитри вода, жолчките и лимоновиот сок. Мешаме со жицата. Откако сосот ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. И тенџерето со свареното месо го тргаме од оган. Во друга тава за пржење со загреано масло, кратко ги пропржуваме малите кромитчиња. Потоа со лажица решетка кромитчињата ги додаваме во тенџерето со месото. Од содржината во тенџерето ставаме на чинија за сервирање. На чинијата го сервираме и грашокот со кромит. Со црпалка го преливаме телешкото со бел сос. Украсуваме со ситно сечкана црвена пиперка. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 70-тина минути.